Поврзување на бизнис секторот со Универзитетот Гоце Делчев Штип со поддршка на државата е целта на отворениот Центар за циркуларна економија на Кампус 2. Ова значи дека се отвораат можности да се користат сите расположливи ресурси, да се намали отпадот и да се создаваат нови работни места. Сакам да нагласам дека ова е втора година на постоење на овој центар и наша цел е да овој центар прерасне во платформа што ја поврзува силата на бизнисот, знаењето на универзитетите и политиките на државата. Циркуларната економија не е само тренд, туку императив за одржлив развој. Тоа значи повторно користење на ресурси, намалување на отпадот и создавање на нови работни места во зелениот сектор. Бизнисот внесува иновации и инвестиции, универзитетите истражувања и таленти, а државата регулатива и поддршка преку политики. Како што истакна ректорот на Универзитетот Гоце Делчев Штип Дејан Мираковски, ова ќе значи искористување на многу ресурси кои не се доволно искористени денес, како и нови знаења за професорите и студентите. Целта е да се развиваат нови проекти во циркуларната економија. Студентите, посебно од повисоките години, од вториот, трет циклус на студирање, сега ќе можат да работат со реални проблеми, на реални примери, ќе можат да го истражуваат квалитетот на рециклираните материјали, како од аспект на нивните механички, технички својства, така и од аспект на можното влијание врз животната средина, врз здравјето, бидејќи ќе можеме да ги испитуваме и механичките карактеристики на материјалите кои што се произведени во некакви постапки на рециклирање, но и да ги испитаме и од аспект на хемискиот состав, материјалите кои што се вградени, дали тие претставуваат ризик за животната средина, за здравјето на луѓето кои би ги користиле, значи еден холистички, целосен пристап. Преку овој центар за развој на циркуларната економија ќе се овозможи преку инволвирање на научната фела, подобрување на перформансите на голем број фабрики. Што значи ова современа лабораторија? Ова современа лабораторија многу значи пред се за стопанството во Македонија, бидејќи тука ќе имаме на еден начин поврзување на научната фела со бизнис секторот во Македонија, во интерес на циркуларната економија и заштитата на животната средина, што е од голема важност, а тоа се вклопува со целокупната, да речам, работа и залагање на Владата на Република Македонија и Министерството за економија и труд, да компаниите во Македонија ги направиме да бидат поконкурентни и да се овозможи нивни раст и развој. Околу 53.000 евра се издвоени за финансирање на Центарот за циркуларна економија, а како што посочи Ристевски, тие продолжуваат и во иднина со исти заложби.